И јас ги советувам да не ме копираат мене, бидејќи, како што велам, мојата стратегија е една, секој треба да си ја препознае неговата стратегија. И тука, на мастер-класот е главната поента да ме следат мене, да гледаат како размислувам, мајндсетот да го склопат и потоа да си го имплементираат кај нив. Не ги советувам, пример, истите трейдови што јас ги правам и тие да ги прават. Бидејќи не е апликабилно за секој. Некои ме копираат, пример, и е океј, но пак ќе се вратиме на претходното. Зависи од годините, зависи од начинот. А инаку тоа што го спомна за кои се очекувањата, можам да кажам дека повеќето имаат очекувања дека веднаш штом почнат да инвестират, дека одма треба да почнат да прават профит. И тоа е погрешен пристап. Треба, значи, да помине време, треба да се научат доста работи и треба парите да ги оставите да почнат да работат за вас. Значи, очекувањата некогаш им се пребрзи, но после некое време ќе сватат и почнуваат нормално да функционираат.